Приведен 73 годишен старец во чија торба полицијата заплени 580 грама кокаин, која според информациите од истрагата требала да заврши на австрискиот Црн пазар. Гостиварчанецот со иницијали МА е приведен додека патувал во автобус со охридски таблички на релација Струга-Виена и на истиот му е определена мерка притвор од 30 дена. По преземените мерки и активности, утврдено е дека сега пријавениот инаку македонски државјанин со потекло од Гостивар на возраст од 73 години, од засега непознато лице од Албанија преземало наркотична дрога кокаин и требало наркотичната дрога да ја префрли, односно да ја транспортира до Австрија, каде би ја превземало австријски државјанин, односно исто така засега непознато лице од Австрија. По превземањето на наркотичната дрога, пријавениот на 20 овој месец се качал на автобус на релација од Струга до Виена, но при излезот од Република Македонија на граничен премин Табановца од страна полициски и царински службеници, автобусот бил селектиран за детална контрола. При контролата на багажот, односно при контролата на една патничка турба црна боја, која што била на седиштето до пријавениот, истата била со дупло дно и пронајдена едно полиетиленско пакување со прашкаста материја и по првичните тестови утврдено дека се работи за наркотична дрога кокаин. Прашкастата материја е доставена до оделот за криминалистичко-технички испитување и вештачење при МВР заради понатамошно вештачење, при што од извршеното вештачење утврдено е дека се работи за наркотична дрога кокаин во количина од 580 грама. Скандалозните преведувања на македонци овде не запират. На британскиот континент на 5 години затвор е осудена 38-годишната дадилка Сандра Даневска, која го следела поранешниот партнер, го наблюдувала неговиот дом, му се закнувала, па дури потоа направила и една од неговите девојки да заврши за трешетки, објавува BBC. Македонката со лажни сведочиња за Дарко Бабич му го направила живот од пекол, коментираат медиумите. Даневска работела во Хемерсмит, западен Лондон, како дадилка со 60 различни деца. Вие сте интелигентна жена, но за жал сте скористиле вашата интелигенција за да му го направите животот на Дарко Бариш апсолутна мизерија. Сте измачувале две од неговите девојки на сличен начин. Сте имале две куси врски со господинот Барич и потоа како што тој мислел сте останале пријатели. Но кога тој почнал да излигува со други девојки, вие сте почнале континуирана кампања против нив, кажал судијата. Даневска се обидала повеќе од 130 пати да го намести поранешниот партнер за силување и други кривични дела, зашто е осудена на 5 години затвор во судот во Айлсворт Краун во Велика Британија.